Целосна имплементација на политичкиот договор посредуван од Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан и негова поддршка од страна на опозицијата. Ова го изјавија по утринскиот работен појадок по повод состанокот во функција на Европската интеграција на Македонија, која се одржа по иницијатива на министрите за надворешни работи на Унгарија и на Австрија, Петар Сиарто и Себастијан Курц. Како што јави Мија, Сиарто во име на Европската Унија побара да се почитува волјата на македонскиот народ кој гласал за сегашната влада. Мораме да ја почитуваме волјата на македонскиот народ, а македонскиот народ гласаше за оваа влада на 4 избори поред. Сегашната влада не освои власт и позиција на лотарија, туку на парламентарни избори. Сите ние, не само членките на Европската Унија, туку и европските институции, мора да го почитуваме овој факт дека оваа влада ја освои власта на парламентарни избори. Мојата последна поента е дека ситуацијата е многу чудна во Македонија, бидејќи опозицијската партија не сака рани избори, што е можно побрзо. Мислам дека тоа многу кажува за сегашната ситуација. Сиарто посочи како може Европската Унија вистински да помогне да се реши кризата во Македонија. Моје мислење или мој став е дека Европската Унија треба да ја поддржува сегашната администрација да го надмине овој вид на кризна ситуација. До опозицијата е да одлучи дали сака да учествува во работата на парламентот или не. Според нашето мерење, силата на демократијата не може да се мери на тоа дали опозицијата сака да учествува во работата на парламентот или не, и мислам дека тоа многу, многу кажува дека главната опозицијска партија се обидува да го одложи датумот за предвремените парламентарни избори од време до време. Тоа многу кажува. И министерот за надворешни работи на Австрија, Себастијан Курц, со порака дека треба целосно да се имплементира договорот. Ние сите се согласивме дека ни треба целосна имплементација на политичкиот договор што беше посредуван од Јоханес Хан во минатите недели, и опозицијата мора да го поддржува исполнувањето на договорот. Сакам да искористам можноста да и се заблагодарам на Македонија за многу позитивната улога што ја игра во бегалската криза. Тоа многу и помогна на земја како Австрија, Германија или Шведска. Сите се согласивме на состанокот дека треба да ја искористиме 2016 година за да добиеме вистински прогрес на интегративниот пат кон Европската Унија на Македонија. Поработниот појадок, како што пренесе Мија, беше истакнато дека интерес на земите членки на Европската Унија е Македонија да биде успешна во интеграцијскиот процес и дека владата на тој пат има направено многу.